Патот Тетово-Гостивар е во лоша состојба. Експертите бараат итна реконструкција, но од надлежните засега само најави. Еден од најфреквентните автопати во земјава, Скопје-Тетово-Гостивар, е во лоша и запуштена состојба. Ова особено се однесува на автопатот, односно сега веќе експресниот пат Тетово-Гостивар. Коловозните ленти се тесни и со дупки, заштитната ограда оштетена. Нема никаква безбедност, а се наплаќа патарина. Лошата состојба се должи на неодржувањето на оваа делница, велат експертите. Потребна е итна реконструкција. Сите сме сведоци, нели, дека коловозните траки се потесни, дека е ограничувањето на брзината согласно тоа помала, дека има безбедносен ризик од аспект на тоа што надвозниците се многу блиску до коловозните траки. Така да состојбата самата на коловозот е, да не речем многу, меѓутоа лоша. Од Министерството за транспорт и врски веќе подолго време најавуваат реконструкција и проширување на оваа делница, но сѐ уште без конкретни информации кога тоа би започнало. Значи, имаме најава и ние сме го и во изјави, јас и директорот сме го потенцирале, тој во најбрз временски период ќе почне реконструкцијата на тој пат. Посебно на ова вие што ми го поставивте како прашање, од Тетово до Гостивар. Патот Тетово-Гостивар е дел од коридорот 8 и од големо значење. Изграден е пред 20-тина години, но за овој период не е направена речиси никаква санација.